Korisnicite na invalidska penzija bi možele da preminat na koristenje на starostna penzija, меѓутоа потребно да ги исполнуваат условите за starostna penzija. А тоа се следните. Значи, правото на старостна пензија осигурени кој го стекнува која ќе наполни 64 години живот маж, односно 62 години живот жена и најмалку 15 години пензијски стаж. И овие услови треба да бидат кумулативно, односно истовремено исполнети. И сега во ситуација, ако некој корисник на инвалидска пензија стекнал инвалидска пензија по основ на повреда на работа, меѓутоа имал 2 години стаж на осигурување, тој кога ќе наполни 64, односно за жена 62 години, не би можел да остварува право на старосна пензија, бидејќи не го исполнува другиот задолжителен услов, а тоа е најмалку 15 години пензиски стаж.